Иницијативата за заедничка Македонија и вчера вечер Штипјани масовно ја поддржа. Покрај отфрлање на тиранската платформа, тие побара во најбрз можен рок да се одреди датум за одржување на предвремени парламентарни избори. Тие на изборите на 11 декември не гласа за поделба и редефинирање на државата. Затоа уште еднаш порачаа да се почитува мнозинството и мандатот да се даде на партијата која освои најмногу гласови, а не на партија која сака да наметне идеи на туѓи држави. Македонија има древна историја. Македонија се соочила со многу напади од непријателот во минатото, од секаков тип, но вакво, подмолно, антидемократско подметнување не се памети. Не се памети не само кај нас, ниту цуку во ниједна друга држава. Вакво антидемократско однесување не е својствено ниту за времето во кое живееме. Нема да дозволиме некој вештачки да ни уништува. Нема да дозволиме некој да ја лажира волјата на народот. Овде сме, бидејќи символично го повлекуваме дадениот глас на 11 октомври и бараме да ни обезбеди можност повторно за што ќе гласаме. Дали за унитарна и суверена Македонија или Македонија редефинирана и разнебитена. По 58 пат за вечерва повторно е закажен мирен протест во Штип со почеток во 19 часот на збирното место пред Штипскиот музеј.